Овде почнува, тука и ќе заврши нашето денешно патување покрај Драва, најсеверниот речен тек во Југославија, на местото каде што Барања и Славонија се поврзани со мостови. Најпрво ќе се задржиме на десната страна од реката во Осијек, најголемиот град во источниот дел на Социјалистичка Република Хрватска, кој од утоката на Драва во Дунав е оддалечен само 22 километра. Речиси сите историски податоци на средновековниот Осијек почнуваат со документот за кралот на Хрватите и Угрите, Емерик, син на Бела II, со кој во 12. век ја одобрува на опатијата Цитадор право на собирање пивнина и скеларина преку Драва. Собственик на градот и околината било благородничкото семејство Короќ, што поради царината и скеларината парничело со опатијата. Од појавата на овој документ па назад до времето кога на ова место постоел римскиот град Мурса, доскоро немаше никакви податоци за постоењето на Осијек. Преоѓалиштето на Драва го познавали и арабјаните, бидејќи точно се знае дека во еден јерусалимски итинерер патнички водич од 11. век се споменува и Осијек. Уште за време на калифатот постоеле многу живи врски меѓу европските и арапските земји, поради што веројатно овде може би уште во 8. а најверојатно во 9. и 10. век проаѓале и каравани со трговци од земјите на Харун ал-Рашид и други калифи. Перегринаторите, писателите на водичот, имаат наведено дека преку шуми и мочуришта, потоа преку една река со скела, се стигнува до едно село каде што има премногу леб, а тоа можело да се однесува на Осијек. Во текот на 2 столетија, за време на крстоносните војни, преку овие предели проаѓал живиот мост на верниците, трговците, скитниците и војниците, кои огромната оддалеченост меѓу двата континента ја поминувале со неверојатна упорност. Некои современици споменуваат десетини па дури и стотини илјади луѓе од германските и француските земји, што поминувале по овој пат одејќи кон Палестина. И на крајот ново место, кај Осиечката тврдина, каде што и денеска Драва го прави својот лак, а веројатно и тогаш била најтесна, бидејќи тука најмногу се приближуваат Славонската и Барањската дилувијална тераса, да го споменеме и познатиот Турски мост, кој во тоа време представувал светско чудо, а изграден во 1566 година, кога Сулейман Величествениот тргнал во својот последен поход со намера преку Сигет да освои Виена. Тој го испратил својот градежник Хамзабек да изгради понтонски мост преку Драва. Токму кога тој пристигнал, од големите дождови Драва ги урнала на сипите и се разлејала преку полињата како и порано. Хамзабек го известил султанот дека да се подигне мост на Драва, исто како да се подигне мост и во облаците. Сулейман му го вратил гласникот со парче црно платно на кое пишувало: «Султанот ти порачува дека ќе те задави со ова платно ако не го изградиш мостот до неговото доаѓање». Хамзабек го поставил мостот за 16 дена и на 19. јули војската поминала преку него. По 2 месеца Мехмед Паша Соколовиќ го вратил Сулейман преку тој мост мртов во носилка, се уште држејќи ја во тајна султановата смрт пред војската, бидејќи веќе во негово име го освоил Сигет кој јуначки го бранил Никола Зрински. По заминувањето на турците од Славонија од 18. век, австриските власти градат ново упориште по примерот на холандските тврдини од низински тип. Токму во ова време, кога минатата година ова место е снимено, на Драва беше забележан незапамтен водостој. Поројните дождови постојано се сменува еден по друг цел ден. Големите дождови не се редкост за ова подрачје на планинска низија, заради што се чести не само поплавите, туку и појавата на подземни води, како што е случајот овде во тврдината на најголемата сочувана барокна урбана целина во Славонија. Забот на времето и елементарните непогоди особено го погодуваат чуминиот столб, поставен во центарот на тврдината пред повеќе од 250 години, да биде талисмен, заштитник од чумата која во тоа време пустошела во градот. Се смета дека ова вајарско дело од епохата на барокот има уметничка вредност, а направено е од многу мек шиклошки камен, поради што според зборовите на некои стручњаци му се заканува опасност од целосно распаѓање, бидејќи сметаа дека овој вид камен не може да се консервира. Меѓутоа, интересно е мислењето и на оние другите што веруваат дека споменикот може да се заштити ако му дојдат на помош искусни каменоделци, кои во својата работа често се среќавале со овој вид материјал, како некогаш одамна нивните предходници што ги украсувале китнестите фасади на Виена, Пешта, Загреб, Лјубљана, Осијек и други градови на Австро-Унгарија.
Во тоа време Осијек бил центар на свиларство на целата Австро-Унгарска монархија, поради што била создадена мануфактура со свила со голем број ткајачи. Непосредно пред Париската комуна во 1867 година во Осијек е основано првото работничко друштво во нашава земја, кое било поврзано со меѓународната организација на пролетаријатот со првата интернационала. Но набрзо било забрането со сила со така наречениот закон против социализмот на австрискиот канцелар Тафе, кој за своите антиработнички ставови се угледувал на Бизмарк. Токму на овие страни градски улици, во кои и денеска живеат неколку илјади осиечани, во 1920 година и се аплаудираше на победата на комунистичката партија на изборите за градски советници, а комунистот Ладислав Фордич, дзидарски работник, беше избран за заменик на председателот на општината. Меѓутоа, со донесувањето на обзнаната, тогашната југословенска влада ја забрани дејноста на партијата и ги поништи изборите во целата земја, а Фордич, како и многу други комунисти, се најде во немилост кај полицијата. Кон крајот на минатиот и првите децении од 20-тиот век, Осијек е еден од индустријски најразвиените градови на Хрватска со фабрика за кибрити, пиво, земјоделски машини, кожа покучнина, со парни и електрични мелници и друго. Била подигната и лјарница за железо и електрична централа. Важел за еден од најсилните индустријски центри на Стара Југославија со многобројна работничка класа што се организирала, штрајкувала и се борела држејќи се за началото на комунистичката партија. Во Втората светска војна, фашистичкиот окупатор и усташите се пресметуваа со секој што беше против нивниот нов поредок. Летото 1941 година, во раците на непријателот падна речиси целокупното раководство на партијата Иској. Но тоа не го спречи создавањето на диверзантско-партизанските групи во цела Источна Хрватска, каде што во составот на 6-тиот Славонски корпус на Народно-ослободителната војска имаше бригади од сите националности. Покрај Хрватите, Чесите, Србите, Словенците, Русинците се присоединија и Унгарците и Славонските Германци со четите Шандор Петефи и Ернст Делман. Овде, во тврдината, каде што некогаш се наоѓале разни касарни, а во некогашните затвори со векови страдале патриотите, сега се наоѓа модерен ресторан и една од најубавите сали за венчавање во нашава земја. Секоја сабота пред матичарите од Осијек поминуваат преку 20 двојки младенци, а понекои доаѓаат и од најодалечените места на Хрватска, за да склопат брак во овој свечен амбиент. Осијек денеска е модерен град со многу училишта и факултети. Како и многу други југословенски градови, за кратко време двојно се зголеми, не само по бројот на населението, туку и по просторот, а неговата идина и натаму се наоѓа во традиционалното развивање на индустријата. Додека Осијек е еден од најважните индустријски, дотогаш Дјаково е еден од поважните земјоделски центри на Славонија. Во него уште во 14-тиот век се одржувале земјоделски саеми. Трговското за најчисто и културно седиште на плодната Дјаковштина од бреговите на Драва е оддалечено само 36 километри. Прв пат под ова име се споменува во 1239 година, кога херцегот на Славонија Колман му го подарил на босанскиот бискуп. Без оглед од која страна ќе влезе патникот во овој гостољубив град, веднаш ќе забележи една монументална градба, Штросмајеровата катедрала, што се вбројува меѓу најзначајните псевдо-романтични градби во Европа. Градена е од 1866 до 1872 година. Катедралата ја граделе архитектите Карл Леснер и Фридрих Шмидт.
Фреските ги насликале таткото и синот Александар и Лјудевит Заиц, а скулптурите ги направиле Тома Водичка и Ватрослав Донегани, кој работејќи на ова дело умрел во Ќаково заради што над гробниот релјеф во криптата каде што е погребан Штросмер го изработил Рудолф Валдек 7 години по смртта на Штросмер, кој е роден во 1815 во Осијек, а умрел во 1905 во Ѓаково. На денот на отворањето на катедралата Штросмер, кој во историјата останал како еден од истакнатите поборници на југословенството, борејќи се за тоа и за позицијата бискупи како пратеник на Народната странка, рекол пред собраниот народ: «Нека секој како цел, како смисла на животот, си постави дека ќе работи за единството на својот народ и тоа единство нека го проткајува со љубов, бидејќи само љубовта ги отстранува сите препреки». Штросмеровата лозинка беше: «Со просвета кон слободата», што ја покаже и со дело, бидејќи одигра голема улога во создавањето на Југословенската академија на науките и уметностите и Универзитетот во Загреб, како и Матицата Српска во Нови Сад и Матицата Словенска во Лјубљана. Работниот кабинет на Штросмер останал таков каков што бил и во времето на неговиот живот. Веројатно тука го подготвувал и својот говор против беспогрешноста на папата на концилот во Рим, во кој меѓу другото го имал речено и тоа: «Историјата не е ни католичка, ни калвинска, ни англиканска, ни лутеранска, ни ерменска, ни источно-грчка, а уште помалку ултрамонтанска. Та е посилна во сите вероисповести и закони на вселенските црквени собири». 5 години по смртта на Јосип Јурај Штросмер, кој голем дел од својот плоден живот го помина во овој стар бискупски дворец, во Ѓаково се досели и отвори адвокатска канцеларија доктор Иван Рибар и тука живееше со семејството од 1910 до 1916 година. Овде е роден Јурица Рибар, а народниот херој Иво Лола Рибар, чиј споменик се наоѓа токму во центарот на градот во Ѓаково, помина дел од своето детство. Оваа темелна зграда во кругот на Центарот за одгледување и селекција на коњи на земјоделскиот комбинат Ѓаково, оддалечена околу 3 километри од градот, веројатно не се изменила многу од времето кога таткото на Штросмер овде бил управник на бискупското ергене. Забележано е дека уште во 1374 година еден благородник во околината на Ѓаково на својот имот имал 10 кобили и еден пастув, што му ги подарил босанскиот бан Стјепан Твртко. Но официјално се смета дека ергелето постои од 1506 година, кога во него имало 90 арапски кобили. Ова ергеле спаѓа во најстарите во Европа. Сега се одгледуваат само липицанери, што ги има уште во Истра, во Липице, од каде што потекнува оваа лоза. Кога во 1805 година Наполеоновата војска навлегла до Јадранските брегови, коњите од Липице се скриени во Ѓаково. Од тогаш и овде се одгледуваат сите линии од оваа благородна раса: Конверзано, Наполитано, Маестозо, Фавори, Плуто, Силјави и Тулипантип на хрватски липицанер. Минатата есен, за време на предстојувањето на кралицата на Англија Елизабета и нејзиниот сопруг принцот Филип во Југославија, изразија желба да го посетат Ѓаково, а поводот беше оној четворен запрек кој минатата година во мај учествуваше на трките во Виндзор, каде што остави голем впечаток кај англиските љубители на коњи. Четворниот запрек остави впечаток и на завршната свеченост од Мюнхенската олимпијада. Меѓу многобројните расни липицанери, овде се наоѓа и шампионот на Југославија Конверзано Брависимо. Во Ѓаковечкото ергеле има 40 кобили, 60 пастуви и 80 ждребиња. Пред влегувањето на фашистичките окупатори во нашата земја, липицанерите од Ѓаково навреме најдоа за солниште во шталите на селаните во селото Горјани, каде што од тоа време па до денес селаните многу успешно се занимаваат со одгледување на овие многорасни грла. Цената на еден ваков конј се движи и до милион стари динари. Како
Како и пред повеќе од 100 години, во Горјане Парабанџија ги објавува важните вести. Оглас! Ко жели купити меса, нека се јави код Дрбичкога Мате. Друго, обавештавају се мештани да долази за снимање за телевизију. Бевме повикани на познатата шокачка свадба. Шокиците и шокците по традиција беа свечено облечени. Машките беа облечени во бели алишта и гаќи во две поли, црни прслици, како што тие ги викаат джелатките од кадифе, на главата, како што велат самите, носеа шапки за мерак, одек на гласот, на тамбурите, песната на момчињата, тоа се оние вистински песни што ги мамат и срцето и душата. Тамбурата е инструмент кој во овој класичен вид е создаден на подрачјето на Славонија. Затоа нема ни свадба, ни панаѓур, ни гранка без славонската тамбура, која од овде многу подоцна ја прифатиле словенците, чесици и словаците. Кога сватовите вака ке се појават на улиците, тие мораат по премолченото селско правило да ги поминат сите по големи сокаци за да се увери целото село дека домакинот достојно ја прославува свадбата на својот син. Собраните жени критички разговараат за убавината на невестата, а посебно за тоа каква е била направена фризурата. Жените носат богата народна носија, украсена со златовес, а на главата носат шамии, така се носат мажените жени. За девојките има посебни правила. Тие одат гологлави, косата која од детството до мажењето не ја сечат, ја плетат во необични плетенки. Според чешлањето на девојките, може да им се одредат годините. Овие фризури се викаат скали и кнедли. Тие девојки се за мажење. Девојките понекогаш сплетуваат и по 80 кикички. Си правам кика да привлечам момче, јас си правев и си го привлеков. Правам кика на моево чело за едно момче од моето село. Кога веќе ги најдовме во народните носи, горјанските девојки ни ја прикажаа старата фолклорна игра Лјелје. Се мисли дека потекнува од времето на турците во Славонија. Кога тие ги заробиле момчињата, девојките се преоблекле и зеле саби враце. Турците се разбегале, мислејќи дека се привиденија. Оваа игра пред војната се одржувала еднаш годишно во Горјани, а сега нивната фолклорна група ја изведува во Дјаково на Дјаковачките везови, годишна смотра на разновидните народни носи од славонските и баранските села, кои богато ги везат вештите везилки. Една од најпознатите везилки е тетката Ева од Горјане, која со тоги, конџи, наметки и кошули не го снабдува само своето село, туку нејзините работи се собираат со години и во музеот во Дјаково, која е вистинска ризница од женска и машка облека, изработени со сребрени и златни конци. Во селото Ернестиново, што се наоѓа во близина на Осиек, живее познатиот вајар наивец Петар Смајќ, што е влесен во сите југословенски и светски енциклопедии на наивните уметници.
Kako и на везилката од Горјане, така и на Смајич, неговите дела не му остануваат дома. Току штом ке дојдат на Светов, ги снемува оттука за секогаш, за да ги украсат галериите на музеите или становите на љубителите на скулптурата. Тој со својата жена живее скромно, со живот на обичните паори. Како колонисти со големо семејство дошле ваму од околината на Сплит по Втората светска војна. Малку мина знаат дека Чичко Петар Смајич пред војната како 20 годишно момче учествува и на изложбата на напредната уметничка група Земја, а го примил нашиот познат сликар Крста Хегедушич, што го има откриено и генералич. Кога ќе се помине Дравскиот мост и ќе се стигне во Барања, во селото Бели Манастир, не е тешко да се најде човек кој исто така од голема љубов се занимава со една друга необична работа. Јосиф Маич целиот свој живот им го посветил на птиците, па за нив пишува и стихови. Оваа колекција препарирани птици ја има создадено со свој труд и со собствени средства. Има околу 120 видови птици што живеат или само привремено слетуваат на Копачевското езеро. Мајќ вели дека никогаш нема убиено ни едно од нив. Птиците му ги подарувале други. Со години ги собира, иако со нив се преселувал на 20 пати. Верува дека сега конечно има добиено постојани простори за својот мал музеј. Кој пред да го смести во Копачево, му го нудеше на ловечкото стопанство Јенин Белј. Сметајки дека неговото место е во амбиентот на дворецот Еуген Савојски, австријски војсководец од 18. век кој водел војни против турците и французите. Тука сега е сместена администрацијата на ловното стопанство Елен, чии ловишта ги привлекуваат ловците од цела Европа со своето големо богатство од дивеч, бидејќи елените од овој резерват се најубави во цела Европа. Копачевското езеро, од каде што се птиците во музеот на Мајч, се наоѓа во утоката на Драва во Дунав. Се простира на површина од 30.000 хектари. Земја обрастена со врби, тополи и трски. При нормален водостој има длабочина од 2 метра. Ова Барањско езеро се наоѓа на границата на двата географски региона, шумскиот и степскиот. Во него живеат околу 48 видови разни цицачи, 357 видови птици и околу 45 видови риби. Тоа е едно од најголемите мрестилишта во нашата земја. Тука ги сретнавме копачевските рибари, чии предходници одамна се дојдени од Унгарија. Тие се познати раскажувачи. Нивните приказни обично почнуваат со «Си бил еднаш еден рибар, сиромашен токму како и јас», «Некогаш успевал да фати доста риби, токму како и јас». А некогаш «Вршата останувала празна, токму како и мојава».
Jezero to sekogaš bilo živelište na mnogobrojni ptici, певици, močurišni ptici i mršarki, no i odmoralište na preselnicite od dalečnite krajišta. I tako kako što nekogaš patnicite od daleku zapišale za Osijek, deka dođale preko šumi i močurišta, potaso skele preko jedna reka do jedno selo kada što imalo mnogo lep. I pticite patnici, iako nespored zapisite na peregrinatorite, tuku po instinkt, potočno od site vodiči na karavani, čustvuva deka na Kopačevsko to jezero će najdat za sebe izobilstvo hrana.